Во сите поголеми центри во државата денес започна вакцинацијата. 20.000 дози од AstraZeneca се наменети за лицата постари од 77 години. 20.000 вакцини веќе се поделени согласно пријавените нешто под 20.000 граѓани ширум државата кои што изразија волја да ја примат оваа вакцина. Во врска со AstraZeneca и досега покажаните ризични последици, Филипче изјави: Ќе чекаме дефинитивна потврда дека вакцината е безбедна. Кај нас има регистрирано досега еден случај на девојка која што има 28 години и таа од вчера се наоѓа на болничко лекување со таков тромботичен ефект кој што се поврзува со примена една доза на вакцината AstraZeneca. Поради сето ова, неминовното прашање е има ли простор за страв и несигурност во толкава мера како што сега се присутни? Нема простор за паника. Не треба ништо превентивно да се прави, барем за сега нема таква препорака. Така да во таа смисла, тогаш кога ќе стигнат сите информации, ќе излеземе со нашиот дефинитивен став, а до тогаш нема да започнеме таа вакцинација. Освен вакцинирањето, повторно актуелно е и прашањето за нови и засилени рестрикции, на што Филипче одговори негативно, бидејќи искуството покажало дека освен колективна нервоза, здравствени ефекти нема.